На конкурсот имаме учество од 15 автори кои се застапени со околу 150 фотографии, а на изложбата вечерашна имаме едно 50 фотографии по наш избор и по избор на целото жири и со интенција да биде секој автор застапен барем со една, две или три фотографии. Да не должам, жирито во состав Ацо Манински, новинар, Митко Гонгов, концептуален уметник, и мојата маленкост Филчевски, донесе одлука да годинашен добитник на наградата од Евровизија биде фотографот од Скопје Борче Попов. Традиција е секоја година наградата доделува и Карнавалскиот одбор, и кој реши оваа година наградата да ја добие нашиот сограѓанин Коќи Ќосев. Големо задоволство ми е да ве поздравам на вечерашно отварање на деветата изложба од конкурсот за карнавалска фотографија. Како што знаете, конкурсот веќе 9 години го организира Здружението Евровизија и во оваа пригода накратко би сакал со вас да споделам неколку констатации кои укажуваат дека Здружението Евровизија со поддршката од Општина Струмица, локалната самоуправа на Општина Струмица, која материјално ги поддржува оваа содржина, успеа во остварувањето на првичните цели со кои беше покрената основањето на оваа изложба. Посакувам вакви изложби да се случуваат што почесто, секакви културни збиднувања во нашиот град ги поздравувам и ги очекувам. Имаме потреба од такви збиднувања. Би сакал да ви посакам убав помин, да видиме една историја, да видиме една хронографија, хронологија на збиднувања кои што се врзани со наши културни настани, конкретно со карневалот. Им честитам на добитниците на наградите.